Старите адети и оваа сабота пред Митроден ги донесоа православните верници околу гробовите на нивните починати роднини и пријатели. Верата во животот по смртта и потребата од помошта на живите за покој на мртвите со векови ја одржува традицијата на задушница, односно на раздавање и молитва за душа. Сите православни христијани дојдоа и ги посетија вечните домови на своите покојници. Се помоливме за душите на покојните. Она што го апелиравме повеќе години, веќе се гледа и на дело. Луѓето не оставаат храна по гробовите, туку ги делат на сиромаси. И се гледа дека гробиштата веќе се донекаде и уредени. Тоа значи дека нашиот православен човек веќе навистина е христијанин и знае како да си спомнува за своите покојни и да се грижи за нив. Би сакал да кажам накратко дека за следната година планираме да направиме распоред за правење помини на покојните со временски термини, така да сите оние што сакаат свештеникот да направи помен на гробот, ќе биде одреден термин кога и каде ќе биде тоа, во кое време.